Pa evo danas nije sme domaćini na jedan ubav i golem nastan, sportski zajednički zabavni igri za učenicite od cela Makedonija. Slušno svoj ovaj nastan koji učestvuvaat učenici od četiri opštini, od Strumica, od Štip, od Prilep i od Tetovo. Сметам е некаде дека околу 200 ученици ќе бидат присутни на настанот. Организацијата, барем сега за сега, нели одлично се одвива, ќе видиме и реализацијата понатаму. А инаку, овој заеднички настан се реализира во рамките на проектот меѓуетничка интеграција во образованието, кој што тече веќе неколку години и се организира во сите училишта во Република Македонија. Па целта за организирање е всушност децата заеднички да се дружат, да научат нови игри, да се развива толеранцијата помеѓу нив и соработката, да си помагаат едни со други. Се барем добро, во овакви спортски активности тие се толерантни и им помагаат во голема мера. Критики имаат сега надпреварувачки карактер, до сега неколку пати што имавме вакви активности, беа со забавен карактер, значи децата учествуваа, меѓутоа овој пат би требало да има и надпреварувачки карактер, да се надпреваруваат. Различни спортови претежно е, имаме и атлетика, и некои други области од спортот. Тоа е проектот до недоглед, значи ќе се реализира понатаму, затоа што е задолжителен за сите училишта. Па, по физичко ќе трчаме активности, ќе рипаме, ќе скокаме. Па, лани имаше исто вакви и играме футбол, трчаме, надпреваруваме се. Јас доаѓам од Струмица. Дојдени се за спортски активности. Ми убаво е. Сега ќе почнеме да играме. Здраво, јас сум Марија, Марија Коцеска и доаѓам од Вратница и сум пет оделен. Играме игри, така. Не, уште не сме запознале, па се надевам дека ќе се запознаеме.